Оваа Ford Fiesta е произведена 1976 година, имено и првата генерација од овој модел. Беше во сопственост на мојот дедо, кој имаше специјална поврзаност со неа. Во последните неколку години не ја возевме, дури и членови од семејството сугерираа да се отуги. Но кога ќе се сетев на љубовта која имаше мојот дедо кон оваа Ford Fiesta, едноставно не можев да дозволам да се случи такво нешто. Сосема случајно слушнав за кампањата „Потрага по најстарата Fiesta во Македонија“ во соработка со Mida Grand Motors и Ford. Кога ми се јавија да ми соопштат дека мојата Fiesta е најстарата и следува враќање во полн сјај, бев пресреќен. Сега кога ќе видам какво ремек дело направија луѓето од ова возило, сум без зборови. Вратена е во полн сјај, надвор и одвнатре. Едноставно немам зборови со кои можам да се заблагодарам на Mida Grand Motors и брендот Ford. Ќе ми биде чест и задоволство да ја возам уште најмалку барем 40 години. Посебно сум горд што успеавме на најстарата Фиеста во Македонија да ѝ го вратиме стариот сјај. Морам да кажам дека не беше лесно, бидејќи се работи за овој модел за кој веќе не се достапни нови делови и мораше да дадеме максимум. Би сакал да се заблагодарам на целиот тим на Mida Grand Motors, кој се внесоа целосно во овој проект. Сепак ние секојдневно работиме, но ова возило бараше екстра напор и притоа се докажаа нашите способности. На крај можеме гордо да застанеме пред ова возило и да уживаме во гледката. Еден од постулатите на кои се базира брендот Ford е грижата на сопствениците на нашите возила. Со оваа кампања сакавме да им покажеме на нашите сопственици дека и после 40-тина години ние мислиме на нив и се грижиме за нив. Посебно ни е драго дека се работи за моделот Ford Fiesta, кој е убедливо најпродаван во својата класа во Европа и цела Македонија. За 40 годишнината од првата произведена Fiesta, ние си земавме задача да пронајдеме автомобил кој е најстаро произведен и е продаден во нашата територија, и во тоа успеавме со тоа што најдовме возило од 1976 година и го вративме во полн сјај, и со ова го одбележуваме историското значење на овој модел и поставуваме нови стандарди за иднината на брендот, а и на нашата компанија.